Обвинителството бараше Врховниот суд да ја одложи јавната седница за Монструм на неодредено време, но судот одби и седницата е закажана за 9 јуни. Обвинителката Лилјана Спасовска побара повеќе време за Врховниот суд да ги побара од специјалното јавно обвинителство сите нови докази и сознание поврзани со предметот Монструм, во кој на доживотна казна затвор осудени се 6 мина за петкратното убиство на Смилковското езеро. Председателот на судот Јово Вангеловски рече на обвинителката дека како странка во постапката имала време од 5 месеци да ги обезбеди доказите за кои зборува од специјалното јавно обвинителство и ја презакажа седницата за следниот петок. Обвинителката, повикувајќи се на законот, пред медиумите изјави дека таа како професионалец сака да ги има пред себе сите сознанија поврзани со случајот. Потврди дека има информации и постојат други факти кои би можеле да влијаат на предметот. Ретко, но денеска и одбраната се согласи со обвинителството. Барав да постапат согласно член 361 став 4 од Законот за кривична постапка, а тоа е ситуацијата кога за некој предмет во жалбената постапка ќе се појават нови факти. Тогаш судијата известител побарува од тие органи, државни или правни лица или институции, што ги поседуваат тие факти, да ги прибави. И мене началото на легалитет и законитото постапување во секој кривичен предмет и законита постапка ме обврзува да го барам ово од Врховниот суд. Во оваа фаза, бидејќи специјалното јавно обвинителство води предистражна постапка за предметот Монструм, не би сакал да укажам воопшто на тие докази. Евентуално судот по службена должност треба да се обрати до специјалното јавно обвинителство и да ги побара тие докази кои што се во специјалното јавно обвинителство. Во СЈО предметот Монструм е во предистражна постапка, а ова обвинителство не го побарало во надлежност, бидејќи се чека од пратениците да донесат измени во законот заради заштита на сведоците. За ТВ Нова велат дека досега никој од судско-истражните органи не побарал од нив сознание и факти, а доколку се обратат, ќе го разгледуваат барањето и соодветно ќе одговорат. Формално седницата на која треба кривичната петорка од Врховен да одлучи дали за Монструм ќе ја потврди пресудата или ќе го врати предметот на повторно судење во некој од пониските судови се одложи бидејќи еден од адвокатите не ја примил поканата. 6 мина се осудени, 2 од нив се во бегство. Последно се знае дека биле на Косово.